Со остар предмет гневни Грци му го уништиле возилото на турист од Македонија кој летниот одмор го минувал на Калитеа. Автомобилот Опел Астра со кумановски регистарски ознаки ќе мора да оди на фарбање. Покрај бојата, сторителите со остриот предмет целосно ги уништиле и ознаките МК кои се поставени на регистарските ознаки. Кумановчанецот сепак одлучил за случајот да не пријави во грчката полиција. За инцидентот се пожалил дури кај македонските гранични службеници на Богородица. Ова е пети случај од стартот на сезоната оваа година. Министерството за внатрешни работи редовно го информира Министерството за надворешни работи доколку цени дека е неопходно да се преземат дополнителни мерки, односно да се алармираат грчките власти. За жал, досега немаме повратно никаква информација од грчките органи на прогонот дека некои од случаите кои што претходно биле пријавени во Грција биле расчистени и дека виновниците се откриени и потоа процесуирани пред судовите. Сѐ уште е рано да се прават пресметки за годинава, но податоците на МВР покажуваат дека годишно имало од 20 до 50 вакви случаи. Најчесто станува збор за уништување на ознаките МКД кои се наоѓаат на возилото или табличките, но неретко гневните Грци оставаат и заканувачки пораки на возилата на македонските туристи. Штетата секогаш останува на товар на оштетените туристи.